Започнува новото движење кое ја донесе новата ера за Македонија. Ера на просперитет, напредок и исполнети ветувања, одговорност, достоинство и заедништво. Ера која ќе ја предводи оваа наша коалиција и која ќе покаже на сите и дома и надвор, на сите оправдано загрижени, дека ние можеме, Македонија да може и мора подобро. Истакна лидерот на ВМРО-ДПМН Никола Груевски на синоќешниот митинг во Кичево. Груевски најави дека Кичево ќе остане во фокусот на партијата. Ние сме во ваша служба. Запомнете, политичарите секогаш мора да бидат во служба на народот. Драги пријатели, знаете дека делата се она што останува. Делата се она што останува и говори за секого и за неговата работа. А ние во изминатиот период оставивме многу за Кичево. Кичево ќе остани во нашиот фокус, но и доста се создаде. На крајот на 2005-та или на почетокот на 2006-та, во општина Кичево, да ве потсетам, имаше се на се 7400 вработени. А на крајот на 2016-та, бројката на вработени е покачена за над 11.000 луѓе. Нови патишта, спортски сали, гасификација на градот, детски градинки, најави кандидатот за градоначалник на општина Кичево Владко Сајковски, чија програма се состои од културни, спортски, еколошки, инфраструктурни, економски, образовни и други проекти. Мојот прв приоритет би било брзото екипирање на општинската администрација, која ќе работи во интерес на граѓаните и бизнис заедницата и ќе им обезбеди сите услуги на граѓаните кои им се необходни. Истата ќе вклучува повеќе млади, квалитетни, стручни и пред се амбициозни кадри. Силна екипа која ќе може да одговори на сите престојни предизвици. Администрацијата посебно ќе биде фокусирана на поддршка на сите економски проекти иницирани на државно, така и на меѓународно ниво. Следниот чекор кој би го превзел би била и реорганизација на јавните предпријатија соодветно на потребите на огромната општина. Коалицијата за подобра Македонија, предводена од ВМРО-ДПМН, синоќа покрај Кичево одржа митинги во Македонски Брод, како и средби со граѓани во Демир, Хисар и Пласница.